Дали битолчани нашле подобар начин да се справат со комарците, ќе треба да дознаат надлежните служби во општина Кочани, со евентуална размена на искуства за оваа проблематика. Речиси баналната шема со повремено прскање од воздух и од земја, која со децении се применува во нашиот град, одамна предизвикува сомнежи кај граѓаните околу ефикасност, особено што секоја општина во регионот си прска како ќе ѝ текне без координација со другите. Петдневното едно по друго третирање на комарците во општина Битола, и тоа во термин од 20 до 2 часот, е драстично поразлично од кочанското во раните утрински часови и можеби поефикасно, бидејќи најголема наезда од досадните инсекти се случува токму навечер. Тоа би требало да значи дека со запршувањето може да се уништат и најмногу комарци. Досегашната практика во борбата со комарците во Кочани и Кочанско дава само дво-тридневни делумни ефекти, пошто наездата останува уште посилна и неподнослива. Токму затоа, многумина се прашуваат дали третирањето се врши само за да се задоволат законските обврски или за да се задоволат одредени бизнис интереси.